Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ во повеќе наврати го изрази своето сомневање за договорите за извршување на градежни зафати кои што ги има склучено Министерството за одбрана во периодот кога господинот Владо Бучковски беше министер за одбрана. Според документите кои што ги поседуваме, постои сомневање дека во 2004 година господинот Владо Бучковски префрлал пари на три фирми со кои ги добивале тендерите од страна на Министерството за одбрана за изведување на градежни зафати. Бидејќи не добивме одговор ниту од страна на господинот Владо Бучковски, ниту од страна на Социјалдемократскиот сојуз, денеска поднесуваме претставка до Државната комисија за спречување на корупција и бараме истата да ги разгледа нашите сомневања за евентуалната поврзаност на господинот Владо Бучковски во овие афери и неговата кривична одговорност. Благодарам. Госпоѓа Андоновска, на кого повеќе му верувате, на Шврговски, на Јанкуловски или на Миријана Димовска? Ние веруваме во институциите на системот. Веруваме дека умеат да си ја завршат својата работа одговорно. Благодарам. Во 2004 година господинот Владо Бучковски префрла пари на три фирми. Само на три фирми. Тоа се фирми кои што се во сопственост на сопруг, сопруга и нивни блиски роднина. Дали ќе ги поднесете документиве до МВР и до јавното обвинителство? Ќе ги поднесеме до сите релевантни институции, за да го разгледаат случајот и да го оправдаат или не нашето сомневање за истото.